Специјално возило, медицински помагала, инсталирање на агрегати доби Домот за стари лица „Доктор Иван Влашки“ во Берово. Со ова се зголемуваат услугите на корисниците кои се сместени во овој дом. Извршивме преотстапување на специјално возило, медицински помагали, како и инсталирање на агрегати за потребите на Домот за стари лица. Но и покрај новите 28 легла, сепак листата на чекање и понатаму е долга. Над 100 стари лица чекаат да бидат сместени во старечкиот дом во Берово и да ги користат тамошните услуги. Градоначалникот на општина Берово, Звонко Пекевски, посочи дека се настојува домот во најголема мера да ги прима старите лица кои се од Берово и регионот. Значи, вкупниот капацитет е 67, инаку на инвестицијата која беше потпомогната со овој проект беа 28. И тие се последно вселени пред не пол месец. Практично беа 167, од неа сега веќе 28 се сместени, меѓутоа, знаете, во меѓувреме таа се надополнува, така да во моментот не знам колку е бројката, али сега сигурно е над 100. Со самиот проект опфатени се корисници од општините Штип, Зрновци, Кочани, така да имаме регионален пристап, има и од Берово секако, од Пехчево, Македонска Каменица. Они, значи, настојуваме да во тој дом се вселат, има и секако корисници и од останатите градови. Настојуваме да биде регионален. Има барање и надвор од регионот, меѓутоа се, нели, по старост, доколку станува збор за приоритет, даваме секако шанса на тие од регионот или од градот, од општина Берово. Со денешните активности практично завршува проектот за реконструкција и преадаптација на Ламела 4 во старечкиот дом во Берово. Капацитетот на домот се зголемува, а тенденција е да биде уште поголем за потребите на старите лица од Берово и регионот. Донесовме одлуки со кои што се заокружува реализацијата на проектот за одржлив и инклузивен развој, финансиран од локалната самоуправа, Швајцарската амбасада и општина Берово. Со овој проект направивме реконструкција и преадаптација на Ламела 4 во постоечкиот старечки дом „Доктор Иван Влашки“ во Берово, со што го зголемивме капацитетот на домот за стари лица за уште 28 корисници. Веќе тие корисници се вселени, ги користат услугите на домот за стари лица, инаку преку овој проект комплетно беше направена преадаптација за 28 лица, набавена комплетна опрема, дизел агрегати, посебно возило, специјално возило со пристапна рампа за лица со посебни потреби, медицинска опрема и друга опрема која што е потребна за функционирање на домот за стари лица. Старечкиот дом „Доктор Иван Влашки“ во Берово е единствениот старечки дом во источниот регион. Останатите општини како Кочани и Штип прават напори со цел да се изградат нови домови за стари лица. Во Штип се чека отстранување на административна пречка, за да може да продолжи доизградбата на домот за стари лица.